Код. Ключ за вистината. Со Снежана Лупевска. Добро вечер. Токму на овој датум, пред 8 години, Македонија остана без председател, а 9 семејства без своите најблиски, но и без одговорот. Зошто токму тоа утро, на само неколку километри од Мостар, падна авионот во кој што беше делегацијата и екипажот. Ова е обитна код, анализирајќи ги податоците и настаните, да дојде да одговорите кои што се сокривани, затоа што оние што молчаат тогаш, молчат и денес. Незначително стебло од дрво, навидум кревко, е првиот и фателен удар на Кингерот. Уште пофателен е пожарот кој настанува во кабината. Дали патниците се живи по падот на Кингерот или умираат во неверојатен пожар? Во првичните извештаи на СФОР, точно е одредено времето кога се пронајдени нивните тела. 40 минути по уривањето на Кингерот. Но ова не е единствената работа која подосна ја брише СФОР. Дежурната соба во контролната кула на аеродромот во Мостар и 8 години после погибијата на председателот уште ја крие темната тајна. Како се случи и колку во падот на Кингерот придонесоа француските армиски контролори на лет по рамки на НАТО мисијата СФОР. И зошто припадниците на НАТО на терен кај Мостар тие денови по несреќата се однесувале многу чудно. Во барањето на авионот се вклучија обезбедувањето на председателот Трајковски. Значи, првите информации ги добивме од тие лица кои беа во хотелот кај што бевме сместени и од нив им добивме информација дека имало големо раздвижување на силите на КФОР во со цел пронаоѓање на авионот. Меѓутоа не добиле никаков контакт, односно дека во една прилика некоја патека кога сакале да поминат со джиповите, околината да ја осматраат, не им било дозволено од војници кои биле вооружени на КФОР да појдат по тие патишта. Код во оваа продолжение открива како е откриено местото и нападот и што кажале француските контролори на летот. Официјалните извештаи велат дека трупот на авионот е најден рано наутро, ден по комниот пад. Босанската комисија тврди дека апаратот ИЛТ, кој требало да ја покаже локацијата, немал напојување со струја и поради тоа не давал сигнали. Но во извештајот нема многу важен податок. Во 8 часот и 35 минути, пилотот на авионот на јат кој летал под контрола на аеродромот во Дубровник, преку радиоврската упатува прашање, потребна ли му е помош на некој. Авионот на јат во еден момент фатил сигнал од друг авион, кој го немало на радарот, и го поставил прашањето. Тоа било непосредно по уривањето на Кингерот. Ниту пилотот на јат бил испрашан, ниту податокот е спомнат во официјалниот истражен извештај. Преку наши политички канали, преку војни пилоти и цивилни, дојдоха до сознание дека одреден пилот го има примерно сигнал и во авионот е тој сигнал регистриран. Така, наједноставно да ви кажам. Втора избришена работа од официјалниот извештај е ова тврдење кое го има во официјалната хронологија на настаните. Двајца француски офицери, Роблин Кристоф од СФОР, и Лемари Филип од Европската полициска мисија во Босна, му рекле на раководителот на штабот за безбедност на конференцијата на која патувал председателот Трајковски, дека на лице место на несреќата се најдени 9 тела, од кои 7 на членовите на делегацијата и на двајцата пилоти. Офицерите се повикале на извесен Морис кој ми ја кажал информацијата. На разговорот присуствувале 4 сведоци. Тоа се случувало околу 9 часот и 10 минути, неполн час по падот и речи си цел ден пред официјално да бидат најдени остатоците од урнатиот авион. Информацијата воопшто не е спомната во официјалните извештаи. Не се земени изјави ниту од наведените офицери, ниту од мистериозниот Морис. Најчудно е како тој Морис знаел дека во авионот имало 9 луѓе. Официјалниот список во Организацијата на економската конференција во Мостар бројал 10 луѓе од Македонија, но жена, член на делегацијата на пат, заминала со автомобил.
Таа информација е потврдена 5 минути откако непознатиот Морис веќе известил за 9 жртви. Како е можно да знаел дека има 9 мртви, а на првичниот список имало 10 имиња? Затоа што Морис бил на лице место, било тврдењето на офицерите Лемари и Роблин. Во исто време од тој ден, 26 февруари 2004, информацијата за трагедијата ја дознава во НАТО македонскиот амбасадор Нано Ружин. Предходниот ден имав закажано средба со италијанскиот амбасадор во НАТО Маурицио, не се сеќавам на презимето. И средба која што требаше се одржа во 9 часот и 30. Заминав на таа средба и во текот на само што почнавме, тој ми извести дека нешто се случило со вашиот председател Трајковски. Значи тие бевеќе известени преку системот на Алијансата дека неговиот авион исчезнал. Според официјалната хронологија на настаните, 5 минути предпладне, замени командантот на СФОР, бригадниот генерал Јанг, му изјавил на шефот на босанските истражувачки тимови дека наведените лица кои патувале со авионот настрадале, но дека нема официјална потврда за локација на падот на авионот. Генералот дури барал, доколку босанскиот штаб на акцијата дознае нешто за наведениот настан, Кингерот, веднаш да го известат него. Додека нивните генерали и офицери раскажувале дека патниците на авионот загинале, војниците на СВОР биле на терен. Во пределот на Дридот, Хргут, каде подоцна ќе бидат пронајдени остатоците од Кингерот, хеликоптери на СВОР надлетувале и се спуштале, а имало и неколку джипови со војници. Тоа се одбивало помеѓу 12 часот и 40 минути и 13 часот и 20 минути. Тој реон бил затворен и припадници на СВОР не ги пропуштале босанските истражители да поминат. Дури и јавната обвинителка Меджида Кресо побарала од замени командантот на СВОР, генералот Јанг, странските војници да ги пропуштаат истражните босански тимови за да може да го бараат авионот. Во 14 часот и 20 минути, обвинителката Кресо упатува протест до СВОР поради некооперативност на воената мисија, но генералот Јанг убедува дека уште не го знаат местото на падот. Сите овие моменти не се истражени. И во последниот извештај кој Македонската експертска комисија го подготви и го достави до владата минатата недела стои дека според постоечките докази и извештај, авионот бил откриен веднаш по падот, но тоа било премолчано и дека треба да се испита. Во вечерните часови во Сараево пристигнува македонската делегација во која има и истражители и разузнавачи. На првата средба доаѓа француски полковник разузнавач. Многу нервираат прашањата на неговите македонски колеги. И она што не ми одговори францускиот полковник беше како може од последниот сигнал на 32 километри од аеродромот, во правецен аеродромот, тие да вршели истрага, тој како прецитираше, наназад. Значи, ни еден авион не оди наназад, нормално е дека требаше да се бара во правец на путањата кон аеродромот. И на прашањето дали е употребен систем на пронаоѓање на авионот под GPS со црните кутии кои зрачат перманентно, после падот одреден временски период, господинот се налути, стана од таа седница и си замина. Тоа веќе беше за нас едно симптоматично чувство дека нешто не е во ред со истрагата или пак истрагата е водена од нивна страна, меѓутоа треба нешто да допроверат за да излезат со конкретна информација. Прашања поставувал и амбасадорот Ружин во НАТО, но одговорите кои ги добивал биле дека СВОР нема одговорност за падот. Прашав дали може да се работи за човечка грешка од страна на силите на СВОР. Значи, на две места добив одговор дека никако, дека тоа е, дека нивните сознанија се такви, дека не се работи за грешка. Но, знаете како, може би се тоа вид на изјави кои што се даваат во такви ситуации, да не се комплицираат состојбите, да не се создаде исто така да се отвори, не знам, одговорност на некого. Деновите по несреќата, Федералната телевизија на Босна и Херцеговина објавува информации и за Морис, и за тоа дека СВОР веднаш ги нашол загинатите, и дека на аеродромот во Мостар три дена пред трагедијата одеднаш се расипал надгледниот радар. Од НАТО веднаш ги демантираат тие тврдења, иако се запишани и во официјалната хронологија.
You know what, that's all speculation here. How do they know? The only people that know are the investigators, and they're gathering the details right now. Can't you see they're speculating on this? It's garbage sources. Sam ja dobio informacije od ljudi, kolega novinara koji su bili na terenu tog kobnog dana. Esfor je apsolutno zatvorio sve prilaze, čak i državnim, visokim državnim dužnosnicima Bosne i Hercegovine, kao što su ministar sigurnosti naše zemlje Bariša Čolak i ministar vanjskih poslova naše zemlje Mladen Ivanić. No somnežot 8 godini tleje. Nekoga će se otvorati arhivi su dokumenti koji sega se strogo doveljivi. Znači, ako nešto se mu se slučilo na predsjatelot Trajkovski zaradi gaf ili greška na vojnite sili na svor, toga što vjerojatno jedan den se doznaje, međutim arhivite znajete se otkrivat novu podocne i tako što sega za sega od ovaj aspekt možem da kažem neka mojte saznanja se praktično nikakvi odnosno prašanje. Morame da se zadovolime, odnosno diplomatski se ona što go znaje. Istražiteljite ne našli nikakva odgovornost во кулата на летање каде на смена биле двајца француски војни контролори. Код ги најде изјавите на двајцата контролори? На нив стои датум 12. март 2004. Две недели по трагедијата. Контролорите дали изјава пред истражниот судија во воздухопловната база на Свор Ортиеш во Мостар. Под офицерот Ален Лурдел и наредникот Паскал Федит, во издвоени распити истакнале дека е извеле процедурата правилно. Никој не ги прашал дали со пилотите на Кингерот разговарале како што мораат, на англиски или на мајчиниот француски. Во изјавите французите кажале дека пилотот пријавил дека е во еден момент снимува сигналот во уредот, уред кој со сигналот го води авионот кон пистата. Но двајцата контролори кажуваат различно време во кое Кингерот бил без радионаведување во воздух. Под офицерот Лурдел тврди дека тоа траело 10 секунди. Наредникот Федит пребројал 5 до 8 секунди во кои пилотите биле без вор. Во официјалниот извештај стои дека вор сигнал во Кингерот немало цели 18 секунди. Контролорите не биле прашани зошто тогаш не ја прекинале процедурата на слетување и не го упатиле Кингерот на алтернативен аеродром. Но првиот контролор, Лурдел, изјавил дека забележал загриженост во гласот на пилотот. Загриженост која е снемала откако вор сигналот се вратил, а пилотот рекол се е окей. Македонската истражна комисија, која 3 години го подготвуваше извештајот и пред десетина дена го достави до владата, не успеа да ги сослуша француските контролори. И двајцата по Мостар се враќаат во матичните бази во Северна Франција. Ален Лурдел е во базата Истр, наредникот Паскал Федит во Сен-Дизиер. Од двете бази полетуваа авиони кои минатата година оперираа во Либија против режимот на Гадафи. Федит е поотворен. Сега има 39 години. Отворил профили на социјалните мрежи каде има прекар броше или на француски штука. На сликите се представува како риболовец со плен во раците. Лурдел е на возраст од 57 години, но за него немаше достапни податоци. Не може да се проверат ниту приказните дека главниот контролор на летот на Трајковски во меѓувреме настрадал во сообраќајна несреќа. Сите обиди на код да стапи во контакт со Федит не донесоа резултат. Нивните разговори со пилотската посада се дел од извештајот на Салко Бегич. Лентите ги преслушувал и Стоиле Петковски, кој пред 3 години како главен полициски советник во МВР добил задача да го истражува случајот. Му било чудно дека пред падот многу лошо се слушала конверзацијата. Јас извадок од црната кутија, најмалку 100 пати имам преслушано и тоа е ужасно. Последниот тресак е многу лош и ужасен. Разговорите во Скопје се чисти, како ние се што разговараме. И луѓето разговарат, пилотите нормално, задал при крај на слетувањето кога треба да слета, веќе доаѓа до промукни гласови. Значи, да луѓето разговарат како да викат од бунар, со многу пригушливи гласови тонови, нејасни тонови, нешто има псување као вредење и одеднашка треснуе авионот. Авионот со жртвите е пронајден ден по падот, околу 8.30 часот. Но поранешниот воен разузнавач Пивоваров раскажува како е најден авионот и дека во лоцирањето најголема работа завршил македонскиот дел од екипата, а не припадници на СФОР.
предходниот пилот на авионот Војче Петковски, кој тогаш беше во Шведска, телефонски се консултиравме со него, тој ни ги даде сите смерници на Патвија, потоа луѓето од воено разузнавање во Скопје ноќта веднаш отидоа на аеродром Петровец, ја најдоа книгата во која се наоѓаат овие податоци, кога ги добивме податоци, разговаравме веднаш со колегите во регионот, кои го покриваат со GPS систем тој регион мостарскиот, тој е хрватски, покојниот колега Чачич, разговаравме и ние веќе во некаде еден и пол ноќта веќе ги имавме точните координати по воен систем на местото каде што зрачи црната кутија. Утрото е најден на авионот. Во 10 часот и 10 минути на 27 февруари 2004 официјално е потврдено дека председателот Борис Трајковски, шесте члена на делегацијата и двајцата пилоти загинале. Во хронологијата на настаните наведено е дека жителите на блиското село Ротимје тврделе дека своровци доаѓале на истото место дента кога паднал Кингерот. Оставено е од нив да земат изјави припадници на истражните комисии. Во официјалниот извештај за несреќата нема никаков сличен навод, ниту е цитиран жител на Ротимје. Петковски два пати составувал извештај во кој имало, како што смета, доволно елементи за отворање нова истрага. И двата извештаи се отфрлени од државниот обвинител Љупчо Шврговски. Доставите извештај во нашето обвинителство. Шврговски беше обвинител? Да, Шврговски, и по неколку дена, односно ден-два, извештајот нас ни беше отфрлен. Нашето повторно одење во Сараево сочиниве друг извештај, но со нови наоди, нови сознанија и истиот извештај, само тој знае каде е. Пратен му е и тука? Му го дадохме на рака, одговор ни јавност доби, ни ние добивме како МВРО. Па и јас како граѓани повеќе не се заинтересирам. А работата на случајот за Петковски предизвикува и деградирање во службите на МВР се до предвременото пензионирање. Па од страна на тој представник од Хрватот, од Федералната полиција, рече, набрдатеш ти за овој случај, видеќе зашто ви. Ја во тој момент тоа не го свати сериозно и по враќањето во Скопје. Не помина два месеци, јас бев сменет од оваа работа место, со целокупната документација ја оставив на одредени луѓе. Бев прекомандуван преку Варда во Чаир, во Оштина Чаир, во полицијската станица. Во Македонија никој судски според законот не е истражувал смртта на председателот Трајковски. Истрага не била спроведена ниту од агенцијата за разузнавање која потпаѓа под ингеренциите на председателот на државата. Загинува нивниот наредбодавец, но разузнавачите не направиле конечен извештај како. Припадник на агенцијата ден пред патот на Трајковски оди во Мостар како предходница, иако тоа не било редовна процедура. Сите пропусти се обиде да ги расветли посебна истражна комисија формирана од владата пред 3 години. Открија многу пропусти, и со неисправни уреди и инструменти, и со потрагата по жртвите. Нивната препорака е да се отвори истрага за падот на Кингерот. Според информациите на КОД, доколку има нова истрага, таа нема да ја води државниот обвинител Шврговски или неговиот заменик Коле Штериов, туку друг обвинител, кој ќе треба да ја тргне маглата од мистеријата. Многу теории и предпоставки се поврзани со паѓањето на Кингерот, но малку од нив се темелат на факти. Го соборијали фантоми ловци на НАТО или француските контролори? Бидејќи во овој случај има многу сомнежи, верувам дека ќе остане актуелен уште долго време. Може ли некој да ги уништил трагедијата? Теоретски може би и може тоа да се каже. Се сомневам и тоа, многу се сомневам. Времето проаѓа, траговите се бришат,
Има серија на пропусти кои се направени како да е провоцирана авионската несреќа. Ако нешто имало, или ако некој нешто сокрил, тогаш тоа мора да е некаде запишано. Значи, архивите постојат. Ние не можеме да ја вратиме историјата, ниту времето, но падот на Кингерот покажа дека постои сила, која тоа го може. Официјално во извештајот на Салко Бегич стои, на безмалку 30 секунди пред 8 часот наутро, се регистрирани последните зборови на пилотот. Изгледа постои центар кој има мог да го врати времето, не за една секунда, туку за цели 18 минути. Целиот временски спектар на овој случај е вратен негде 18 минути назад, што според мене е многу битен момент. Во првичната информација за хронологијата на настаните и активностите на оперативниот штаб за 26 и 27 февруари, јасно стои дека во 8.05 контролата на летање Загреб го предала авионот на француските контролори. Во 8.20 часот контролата Мостар ја известува контролата Загреб дека го изгубила контактот со Кингерот. Иако клучен, овој доказ е избришан во сите наредни извештаи, на кои подпис има ставено и Свор и Салко Бегич. Но кому и зошто му биле потребни 18 минути? Ако земеме дека расстојањето меѓу Мостар и Ротиме е 25 км, или идентично како касарната Илинден и Катланово, со без голема анализа можеме да заклучиме дека нив им било потребно да дојдат на лице место за најмалку 25 до 30 минути. Хакија Изаиб Шафри, Самир Гадара, Мешкич Мео, Кенан Ибро, Пулич Тони, Хуманчик Джемал. Повеќето селани од Ротимле и Хускович тврдат дека по 9 часот патролите на Свор биле распоредени околу местото на несреќата. Управо е 2 сата било потребно да се Сворови војници из базе код Мостарски зрачне луке разместе на широком području око места несреќе. Након успешног размештања пуна 24 сата, Сфоровци нису никоме допуштали приступ месту несреќе. Ниту мини, ниту невреме, ништо не ги спречило француските војници да стасаат на местото на несреќата. Според фотографии кои ги покажуваат босанските истражители и разузнавачи, теренот е чист. Имаме снимки од лице место каде што се гледа измет од добиток, од домашните животни, од луѓе. Има мали голчиња каде што децата на ледината играле фудбал и така натаму, и каде што слободно се движеле. Мислам, индиции и докази што покажуваат дека на тој терен претходно се одвивал живот. Но уште некој освен Свор стасал кај паднатиот Кингер. Двајца разузнавачи на Федерацијата се пробиле до кобната кота 524. Ги виделе остатоците од авионот, но и 4 мртви тела. Тоа го напишеле во телеграма. Пред 6 години и објавија некои медиуми, а сега е во досието што инспекторот Стоиле Петковски го оставил во МВР. У тоа време во кабинетот на председателот дојдена е телеграма, кажано наредно, или факс, кое што факс или телеграма е однесено во куќата на Борис Трајковски, на вилата на Водно, кај што присуствува неговата сопруга, една комшивка и татко му на Вилма Трајковска, на покојниот председател сопругата, што е Босанска разузнавачка служба кажува дека пронајдени се 4 лешеви, пронајден авионот, лоцирано е местото, чуфу меѓу време дека тој документ е повлечен. Кој го повлече? Босанското војно разузнавање. Не може се повлече, бидејќи таму имаше подпис со име и презиме, имаше датум, имаше реден број на некоја деловодна книга. Како не го видел документот? Јас го имав документот. Босанските власти ја повлекле телеграмата, а македонските како да ја заборавија. Човекот кој ја држал во рацете, сега амбасадор на Македонија, никогаш не проговори за напишаното во неа. Свор не губи време, распоредува джипови, хеликоптер постојано лета над Ричето. Во меѓувреме... Во близина на Мостар кај Столац утрово исчезна авионот Кингер со кој патуваше македонскиот председател Борис Трајковски. Се урна авионот со кој патуваше македонскиот председател Борис Трајковски. Се одеше кон тоа што побрзо да се организира погреб, да се прогласи дека председателот е мртов и да функционира државата понатаму. Мислам дека не се брзаше, но од наша страна беше направен максимален напор да се дојде до
една ситуација каде што кога ќе загине претседател на државата постои можност да заради нашето демократско искуство или традиција тоа да предизвика дополнителна криза во државата. Желим вас извјестити да према још увек званично непотврдени вјестима зраклопов кој е превозио највише засланство Република Македонија на челу со председником Борисом Трајковским ја доживио несреќу. This morning ceremony for the presentation of Macedonia's application for a European Union membership has to be cancelled because of the tragic news that President Boris Trajkovski has died in a plane over Bosnia. Остана дилемата зошто почна да стигаат сочувства од највисоко ниво до тогашниот премиер Црвенковски или до председател на парламентот Јордановски, кога се уште не беше најдено телото ниту на председателот, нити на неговите сопатници. Што ми падна во очи и што се секаме дека чудниот молк што се создаде во Алијансата, затоа што може би луѓето од предусетливост или од некоја солидарност за тагата или така натаму, некако не зборува за таа тема. Додека светот изразува сочувство, Македонија е збунета. Како да се прогласи за мртов председателот, чие тело не е пронајдено? Бевме во една крајно драматична и непријатна ситуација. Сите бевме свесни дека мали се шансите да има преживење, но од друга страна па и немаме потврда дека се најдени телата на загинатите. Се сруши авионот во кој патуваше претставот на државата Борис Трајковски заедно со уште 8 членови на делегацијата и екипажот. До овој момент официјална потврда од званичните институции на Босна и Херцеговина за преживеани нема и од една страна се оценува дека шансите за таков епилог се минимални. Опозицијата бара владата да не брза, но Советот за безбедност и официјално прогласува дека Македонија останала без председател. Она што го гледам денеска од неколку високи политичари во државата, кој што најмалку од хуман и човечки аспект не требаше да прогласат претседателот за мртов додека тој не е најден, а сите знаеме дека до овој момент, сега е некаде околу 19:30 часот, ниту е пронајден авионот, ниту местото на несреќата. Очигледно е дека во тој момент нити имавме ние хеликоптери кои можеа да имаат предуслови за ноќно летање, нити пак имавме по-способни специјални единици од оние кои ги имаше СВОР. Остана навистина голема дилема како не успеа најмоќната воена алијанса да него најде веднаш местото на несреќата. Ми немамо точно још лоцирано место пада. Екипе су на терену, убити су стале због мрака и наставља се ујутру у 7, у 6:30-7. Веќе сите се усогласени. СВОР, босанските и македонските власти. Сите имаат иста верзија. Се трага по авионот, но примете сочувство. This is a very sad day for us. A very sad day for Macedonia that loses a wise and balanced leader. За два часа СВОР го чисти и теренот, и доказите. Француските контролори се во карантин, да не говорат ништо. Кога босанските новинари прашаа што кријат, портпаролот на СВОР Саливан не можеше да ја сокрие нервозата, но ја сокри информацијата. Let's not live in the past here, we're living in the present. Овие фотографии до кои ексклузивно дојде код, се дел од полицискиот извештај на МВР за несреќата, се наоѓа во архивите на Интерпол. Кира Станковски беше водач на екипата на оперативни дејства во МВР. Наместо в пензија, на денот кога се урива авионот, заминува на пат, заедно со тимот судски вештаци, обвинителот и министерот за правда. Стаса во Мостар, но не и на теренот, туку само до општинската зграда.
Само вечерта кога стигнавме во зградата, во општинската зграда, од свор еден, не знам дали беше мајор по чин, ни изложи своје видување за нестанувањето тогаш на авионот и ги опиша процедурите на слетување. Затоа што беше касно, не ни беше ни дозволено, нити имаше услови по мене, ноките уште да се оди на терен и да се работи. Тоа го направихме утре дента. Дури 25 часа по паѓањето на Кингерот, свор дозволува потрага на босанските и македонските власти. Иако најавиле дека ќе пратат војници со 10 джипа, се појавиле само два. Не донеле ниту светло, ниту опрема за поефикасна истрага. Авионот беше прекршен во задниот трап, паднато крило и изгорен, да не кажам, 80%. Авионот беше во, да не кажам, за нас во првата фаза во по пристигањето во една состојба која не укажуваше дека има поместувања или некои манипулации, значи првични поглед. Со луѓето од Турска медицина разговарав повеќе пати. Тие многу биле ориентирани и не им е даден пристап. Согласно правилата, босанските, а не македонските власти имаат право на увид и пребарување докази. Станковски со дел од екипата стасува до трупот на авионот, кој речи си е стопен. Објективно, била развиена доста висока температура за да може да се направат такви изгореници на телата на патниците. Крим техничарите во овој извештај јасно посочиле на колкава температура горат деловите од човечкото тело. Иако керозинот подпомогнат со кислород, во најекстремен случај достигнува температура од 1000 степени. Овде се случило горење на 1500. Што би можело да ја создаде таа температура? Гориво, некое, подпомогнато од ветер силен, кислород, од колку што знам, таму беа испразнети боците со кислород, може тие само да помогнаа во процесот на горење. Меѓутоа, сепак, објективно, зошто дошло до пожар, требаше надлежните органи на Босна и Херцеговина да го утврдат тоа. Ова е распоредот на седење на патниците во авионот пред уривањето. Ова е попадот. Телата се поблизу еден до друг, но најизгорено е она на председателот Трајковски. За Дуревски токму ова беше клучниот момент. И председателот Трајковски, и неговиот именјак, да кажам, инспекторот Борис Велинов, биле премногу слични. И двајцата биле црнокоси, и двајцата биле високи, крупни, силни мажи, и имале многу слична надворешна физиономија. Без ингеренции, без целосен увид и без доказите од првите 24 часа, судските вештаци и крем техничарите од Македонија ги добиваат изгорените тела за идентификација. Прстените на рацете го идентификуваат телото на Димка Илкова Бошковиќ, магнетната лента на која е испишан бројот на пасошот, останот како трага од пепел, го дава идентитетот на Миле Крстевски. Очигледно е дека бил жив се додека не се вперил огнот во него. Со подигнати раце и згрчено лице се брани од нешто или некого. Цело е и телото на пилотот Марковски, а нечепнато од оган е само она на телохранителот Асе Божиновски. Вака се обележени остатоците на председателот од кој не остана речиси ништо. 1500 степени Целзиусови се развиле само на неговото тело и делумно на телото на телохранителот Велинов. Свор до денеска не одговори како настанал пожарот, а тоа го нема ниту во конечниот извештај на Салко Бегич. Комисија у целом своем раду, проводејќи укупно прописане меѓународни стандарди, е сагледавала и тај аспект, дали е дошло случајно до неке непредвиđene ситуације која бих се односила на тентат, саботаже, диверзија и слично. У том извештају изречито се каже да нема никаквих назнака од овога свега напри што сам набројал. Низ четирите поглавја на книгата точно се гледа, односно се поставуваат сите дилеми, се отвараат и се анализираат и многу сликовито се гледа дека
инспекторот ниту напишал се што знае, ниту се што напишал е објективна вистина. Единствено не го прашувам, пак фигуративно, зошто не ја напишал вистината. Речи си празни кувчези се погребани на гробиштата каде почиваат патниците и екипажот од последниот лет на Зулу 3 Браво Алфа Браво. Речи си празни се извештаите напишани од истражителите. Празни се срцата на најблиските, на сите кои доживеа неочекувана загуба, но имаат право на вистината. Човек од народот, критикуван и исмеван не само од опозицијата, туку и од своите. Пред заминувањето во Мостар, Трајковски ги имаше можеби еден од најтешките моменти во својата кариера. Територијалната поделба на Македонија, но и личниот испит, да види кои му се вистинските пријатели, кои ќе го поддржат за председателска кандидатура. Замина на патот кој не се врати, но патот што го трасираше за Македонија, оние што го наследија, не го изодеа. Четири можни сценарија или хипотези обработува Доревски во својата книга. Официјално авионот паднал поради грешка на пилотите. Пилотот во ниту еден момент не може да биде виновен за она што значи губење на сигнал од страна на контролната кула во на Мостарскиот аеродром. Така да во старт оваа верзија има доста елементи што ја поддржуваат, меѓутоа се јавуваат и контраверзија. Воздухопловна несреќа предизвикана насилно. Не погрешка на нашите пилоти, него одговорноста е на некое друго место и дека сите овие активности што се преземани на 26-ти по несреќата се фактички обид да се прикрие таа нечија туѓа грешка. Уривање на авионот со умисла. Вакви информации со години дава скопскиот адвокат Игнат Панчевски, кој според соговорниците на КОТЕ е нерелевантен, без сврсти докази. Доревски објаснува дека адвокатот ги измешал информациите за паднатиот Кингер со оние за потрагата по Караджич и Младич во тоа време и на тој терен. Во почетокот на 2004-та во Јужна Босна и на Тромегето СВОР води поголеми операции за лишување слобода на Ратко Младич и Караджич. Дека тие операции се поддржани со воздухопловни сили, односно ловци пресретнувачи, фантоми, кој што наведува адвокатот, и дека они по грешка го имаат срушено авионот. Меѓутоа, оваа теорија мислам дека воопшто не држи, бидејќи рушење на воздухоплов на поголема надморска височина подразбира и растурање на делови од неколку од 10 и повеќе километри. Но присуството на СВОР на теренот го потврдуваат испрашувањата што ги вршил инспекторот Петковски во 2007. 10 дена пред настанот, СВОРовци се додени таму на местното население, им кажале дека ќе имаме вежба, сите граѓани, местното население треба да бидат иселени од викендиците, бидејќи ќе имаат вежба. Тоа го кажува еден граѓанин од Скопје кој живеел во Сараево, а случајно па има викендица во местото Ротиме. Бучковски не верува во теориите на заговор за атентат. Во Македонија, не сакам да грешам душа, мислам дека такви не постоја. Не верувам дека некој би го направил тоа во период кога беше очигледно дека тој ги уживаше симпатиите на граѓаните, иако факт е дека стана многу повеќе ценет од како го изгубивме. Јас кога бев во Струмица, својен колега, на враќање, поминаме на враќање, низ Куманово поминаме и се сретнаме со еден познаник од Куманово, кој па имал средба во една скопска кафана во автокоманда со еден граѓанин од Кичево кој живеел во Скопје. И третиот граѓанин кој што не добив информација за кое што се сретнале во автокоманда во Скопје, во скопската кафана, рекол, ќе видите вие што ќе му се случи на Борис Трајковски за неколку дена. Тоа било пред несреќата. 10 дена пред несреќата. Така и тоа ме тера да се сумнеам дека нешто имало околу се тоа работа.
Сепак во политичките кулуари е посочено дека мотивот треба да се бара во така наречената закана на Борис Трајковски, кој според политички извори им соопштил на одредени дипломати дека јавно ќе проговори за факти од косовската криза. Сметам дека тој беше милиеник на меѓународната заедница и било каква информација која би постоела што би го загрозила неговиот интегритет би била превенирана или елиминирана. Но сите се едногласни дека и по 8 години остана нејасно кој сакаше да го тргне од политичката сцена председателот кој ја носеше Македонија кон НАТО и Унијата. Тој пред смртта се обиде да ги лоцира политичките неистомисленици. За одредени личности отпочна веќе кампањата и вие сте сведоци дека и други личности кои во јавноста беа споменувани како кандидати се жаля за местење, така да мислам дека веќе почне веројатно за жал во Република Македонија нешто што не е својствено на демократијата, а тоа е омаловажување на личности или нечесни игри. Но веруваше дека следниот мандат ќе биде мандат добиен од народот, а не од политичарите. По неговата смрт, Македонија ја прекрои територијата. СДСМ, кој во февруари одржуваше власта на стаклени нозе, успеа да добие избори. ВМРО ДПМН се реорганизираше. Груевски ја зајакна позицијата. Јоргиевски стана лидер, но на своја партија. Едниот доби премиерски мандат, другиот бугарски пасош. Македонија изгуби председател. Сметам денес, наблюдувајќи ги настаните, дека тоа имаше негативни импликации и дека кога председател Трајковски би бил жив и би го истерал мандатот докрај, многу работи во Република Македонија веројатно ќе беа примат. Дипломат. Навистина, неговото заменување е голем удар за проатланска Македонија. Борис беше човек кој што сакаше на плеќе да го изнесе влегувањето на Република Македонија во НАТО. Човек. Голем човек, храбар, народен. Многу добар човек. Македонија загуби многу. Овие луѓе никогаш не се вратија од копниот лет. Котата 524 е символ на нивните изгубени животи. Символ на немоќта на Македонија да се спротистави на сценариото што овде го направи свор. Символ за денот од кога Македонија повеќе никогаш нема да биде иста. Се надевам дека код помогна барем малку во расветлувањето и доаѓањето до вистината. Ви благодарим и овој пат што бевте со нас.